Ако за некога се зборува овие денови, тоа е Елена Велевска. Таа не покани на снимањето на незиниот нов спот и премиерата на новата песна, за која што деталите ќе ги чуеме во продолжение. Но пред да започнеме со темата за која што се наоѓаме овде, сакам да расчистиме една работа. Предходниот прилог во бекстејдж направи голема фама и стана многу вирален, но има многу нејасноти околу тоа. Не сакаш да зборуваш за бракот и за децата, но морам да те прашам да ми објасниш целата ситуација околу темата за која што непрестано се зборува. Дали си ти, дали се одземени децава, кој плаќа алиментација и која е вистината околу целата ситуација? Мене веќе и не ми е битно тоа, битно ми е да ми се здрави и живи децата, да ми растат во здрава и мирна средина, за разлика од она која што беше во нашиот дом. Така да се е во нивни интерес, никогаш не сум правила проблем, се е ефтино, јас викам кога може да се покрие со финанзии. Така да битно е да имаме напредок за тие деца и мене старателството не ми е одземено. Јас секогаш ќе им бидам мајка, но овој период децата се во Охрид и летниот период се со мене, сега ќе замениме во Турција на одмор. Заедно со мојата сестра и со мојата внука, се надевам дека ќе си поминеме незаборавно како и лани што поминавме. И воопшто не е битно да се тепаме за нешто што е наше, барем така јас размислувам, но ете, треба да се најде една мирна солуција за тие деца, да бидат понатамо здрави личности и успешни на мама. Коментарите, како се носиш со коментарите? Ги читаш ли околу прилогот? Не. Искрено не го ни погледнав прилогот. Не сакам да гледам и да слушам што се случува после тоа, после моите интервјуа, бидејќи секогаш има огромна бука. За да си се заштитам себе си, непотребно ми е да се фокусирам на оно што се пишува, бидејќи секогаш се пишувало и добро и лошо. Јас сум јавна личност и сум се помирила со тоа да се носам и кога ме понижуваат и кога се гордеат со мене. И сите оние кои што плукаат, сватив дека први доаѓаат да се сликаат со мене и да се најгорди на мене. Се онако што не се случи на остави дома, цела оваа пандемија, ти ја искористи продуктивно. Во моментов се наоѓаме на снимање на спот за песната «Овој живот убаве». Кој работеше на песната? Песната е од Артанка Страти и од Орце Зафировски. На спотот работиме со Александар Принц. Тука имаме еден одличен тим. Зорица се грижи за мојата фризура и шминка. Имам маркетинг агенција со мене, имам беспрекорен тим на кој што можам да му верувам и слободно да дојдам и да се опуштам во снимањето. Тоа е вечер да заминам свежа на ангажман. Порано некако почесто вадеше песни, сега одговорот на телото помина скоро година дена. Толку време ти требаше да најдеш песна или? Па во моментов и она што го сакам најмногу креативност извадив од самата себе да направам и да побарам песни како што стил сакам јас да преферирам и да понудам и да ја задржам и по новата генерација која што ни доаѓа. И многу е убаво тоа што децата ми се секогаш сега репер за нешто дали е добро или не е добро. Тие секогаш ме советуваат да се движам кон правецот на наркотику мој, така еве и овој пат, животот, овој живот убав е еден прекрасен мотив кој што навистина ни пренесува едни стихови кои Јорце ги остави да се олабавиме во животот, да мислиме позитивно, бидејќи не знаеме што не чека до утре и да оставиме секогаш да се зборува само убаво позади нас. Агендата ти ја припомна до октомври, ако не се лажам. Од снимањава на спотов заминуваш на пат. Како успеваш во сетото? Имаш настапи по два пати дневно некогаш. До октомври се турба, на одмор. Ја заминувам? Секогаш сум работела со однапред изготвен концепт и програма и
Многу лесно ми е да се снаоѓам кога однапред го знам планот кој што ме чека за утрешниот ден. Еве сега излезе период кога навистина луѓето се желни за музика, ангажманите се скоро секој дневни. Мене ми е многу мило што можам на некој начин да допринесам за нивното расположение и да се вратиме во онаква нормала во која што заслужуваме, бидејќи да бидеме реални, психички сите паднавме. Така да треба да гледаме малку од агол од страна на публиката и никогаш мене не ме интересирале финанси, дали се во прашање, туку секогаш ми била приоритет љубовта кон работата и секогаш кога работиш со љубов нема шанси да сгрешиш или да не дојдеш до успех. Може би ке е задоцнето, но никогаш нема да не избие на површина. Та, втор пат се работуваш со Велевска, се работуваш со сите фолк пејачки. Како дојде до идејата за текстот? Овој живот убава, зошто за тебе животот убав? Поентата беше да направиме една позитивна песна во ова време, не време, да дадеме малце потик на народот да се придвижи, дека животот каков таков сепак убав е. Так, ова е и еден дел од песната, од стиховите. И за крај, покрај оваа песна имаш уште една, која што ќе излезе негде декември, или? Да, не ја оставив за подоцна во преднова година некаде. Гердани од Солзи се вика, се работи за една балада во која што сигурно ќе уживам во снимањето, бидејќи многу е убава, исто како што Најсилна беше убава и во која што сум горда што оставам такви песни позади мене. Ти благодарам и те очекуваме со некоја повторна експлозија, некој видео кој што стварно ќе биде вирално и сакам да ми видиш дека за се оно кој што досега имаш молчано и ти го претутила јавно, ќе не го кажеш од септември во бекстејдж. Секако, јас сум тука секогаш за вас и за мојата публика и со нетрпение очекувам да го сработиме спотот со Александар Принц и да го пуштиме во бекстејдж премиерно.